Денеска започна активностите за одбележување на патронниот празник на училиштето Раде Кратовче. Делегации од училиштето, локалната самоуправа и ученици утрово положија свежо цвеќе на спомен бистата во училишниот двор, а потоа го посетија и споменикот во градскиот парк. Секоја година, така и оваа година, традиционално го обележуваме нашиот патрон празник со повеќе активности. Инаку денеска одбележувањето започна во 9 часот, кога пред бистата на Раде Кратовче пред нашето училиште беше положено цвеќе. Исто така, таму беа прочитани наградените творби на нашите ученици кои пишуваа за Раде Кратовче. Понатаму во 11 часот положивме цвеќе во Паркот на Револуцијата, а вечерва во 19 часот ќе започне свечената академија која ќе се одржи во Домот на културата Бели Мугри. Исто така, утре на 23.3.2019 ќе организираме посета на споменикот кој се наоѓа во село Главовица, местото каде што е убиен Раде Кратовче. Наша делегација од училиштето, составена од седум наставници и 26 ученици, ќе го посетат споменикот и ќе му одадеме достојна почит на нашиот патрон. Ќе положиме цвеќе на споменикот, ќе прочитаме реферат за неговото животно дело. Исто така ќе прочитаме неколку литературни творби од наши ученици и на тој начин мислиме дека тоа достојно ќе го одбележиме нашиот патрон празник. Покрај вработените и учениците на споменикот на Раде Кратовче се поклонија и делегации од Народно-ослободителната борба, роднини на Раде Кратовче и претставници на политички партии.